Петгодишното дете од Делчевското тработивиште, кое итно е пренесено на лекување на детската клиника во Скопје, проголтало неколку таблети од лекот Золпидем. Овој лек е наменет за возрасни, а неговата дневна доза е половина таблета. Лекот Золпидем, или како по аптеките што доаѓа Самвал или Луната, е лек кој што се користи исклучиво за спиење и спаѓа во групата на лекови хипнотици. Колкава е вообичаената дневна доза од овој лек? Вообичаена дневна доза од овој лек е една таблета која што се пие навечер пред спиење, пола саат или саат. Една таблета дневно е доволно. Случаи кога децата во многу рана фаза од животот имаат несвесен пристап до опасни лекарства има многу, и тие се секојдневна опомена за тешките потенцијални последици по нивното здравје и животот. Детето од тработивиште и родителите имале среќа, но имаат и одговорност. Достапноста на овој лек на петгодишно дете, кој што е исклучиво наменет за возрасни и за што треба рецепта од доктор, претставува родителска негрижа, која што е казнива со закон. Но пак за тоа треба да утврдат надлежните институции.